Венцислав Симоновски, позната македонска фудбалска легенда, денес трпи за леб. Човекот кој во 1987 година беше дел од шампионскиот тим на Вардар кој ја освои шампионската титула на тогашна Југославија, сега заборавен од сите, го тегли најтешкиот дел од својот живот, осамен, гладен и во мрак. Нема никакви приходи. Струја имаш? Не, струјата ми е случајно. Колку време? Има 4 години веќе. Тешко ли се живее вака? Е, па вака, без услови. Тешко е. Корка леб и помош Симоновски засега добива само од својата снаа, која досега помош за него побарала насекаде по сите институции, но не ја добила од никаде. Од центарот тоа се само ми го викат: „Немаме ние ингеренции.“ Јас највеќе со тоа сам револтирана, затоа што како може една сама личност, јас го пријавувам како сам, што нема мајка, нема татко, нема сопруга, да кажам, ни деца, фамилија негова лично нема остварена. Сега ние сме му, јас го сметам сега исто како што ги грижам моите два сина, и него исто и како син и како брат го грижам. Симоновски нема никаков приход, во животот имал и успони и големи падови. Како фудбалер ги бранел боите на Македонија, сега како немоќен човек самува и гладува, заборавен од сите. Сите го, до сега го сите знаеше Венцислав Симоновски, легенда. Прва класа фудбалер. Откако сум јас тука дојдена 38 години, беше фудбалер во САСА. Од таму премина во Вардар. Од Вардар премина во Спартак Суботица. 6 години капитен, што се вика светска личност. А сега да дојде до тој степен, спрема мене, јас го сметам тоа голема трагедија, затоа што да нема некој сега да го спомне, значи како да не е постојал, да не е он придонесувал ниту за Македонија, ни додека била бивша Југославија. Ќе се сети ли родното Делчево на некогашната своја гордост Венцислав Симоновски и ќе подаде ли рака за помош е големо прашање. Некогаш градот се гордеел со овој човек, сега треба да помогне.